Во светло на вчерашниот извештај на Европската комисија за Македонија и понатаму се редат реакциите и оценките и се чини диоптријата за тоа каков е извештајот, зависи од тоа кој дава оценки и кој и како ги гледа и ги, или ги чита оние забелешки што таму беа анотирани. Но едно независно набљудувачко око сепак треба да потенцира дека овој е еден од најнегативните извештаи во последните години, кој што веројатно е одраз и реална слика на состојбите во делот на институционалната поставеност и на политичката поларизација во обштеството. Со Ана Крстиновска од Естима, денеска на кусо ќе поминеме низ неколку точки, но и за останатиот делот европерспективите на Македонија. Извештајот е таков каков што е, реален секако, бидејќи видовме доста точки кои што се вредни за споменување. Како вие би го оцениле вордингот со кој што овој извештај беше прикажан и, да речеме, ставањето на Македонија надвор од масата на оние главни играчи кои што треба да следат во наредниот период во однос на проширувањето? Прво ви благодарам за поканата. Вчера беше објавен извештајот за Македонија, меѓутоа и за сите останати земји, кандидати и потенцијални кандидати за членство. И во тој контекст може да се забележи еден навистина позитивен моментум во Европската Унија. Имено проширувањето добива се поголемо значење и некако се чини дека би требало се полесно да станува за државите кои што сакаат да станат дел од Европската Унија да го постигнат тоа, бидејќи комисијата и останатите институции имаат зголемен фокус кон проширувањето. За жал, нашиот извештај некако одскокнува од таа тенденција, бидејќи е веројатно најлошиот извештај кој што сме го добиле од некаде 2016-2017 година. Многу проблеми се нотирани, Европската Унија во многу делови изразува сериозна загриженост и веројатно се работи за дел од истите проблеми кои што се привлекуваат во текот на последните години и гледаме до некој степен дека Европската Унија се чини изморена со повторување на истите препореки од година во година, бидејќи гледа дека едноставно тие не се адресираат. Она што е најзагрижувачко се е кластерот фундаменти или темели, каде што имаме навистина лоши оценки за сите клучни прашања поврзани со владење на правото, како што се судството, борбата против корупција, меѓутоа исто така и реформата на јавната администрација, борбата против организиран криминал, каде што, еве да кажеме метафорички, се движиме со брзина на полжав или пак стагнираме. Се забележува во извештајот дека дури е нотирано и злоупотребата на европското знаменце во користење на закони кои што практично немаат врска со Европската Унија. Но од друга страна, власта како да останува глува на овие забелешки. Зошто? Европското знаменце во основа се користи за се, освен за тоа што треба да се користи. Значи, во поглед на усогласувањето со Европското АКИ, таму каде што реално Европското знаменце има примена, ние не гледаме дека има некакви активни процеси за усогласување или тие се навистина во незначителен обем. Од друга страна, Европското знаменце, директно да кажаме, се злоупотребува за закони кои што на никој начин не се поврзани со нашиот пристапен процес. И тоа, токму се наведува во извештајот, се прави со цел да се забрза процедурата и да се избегне некоја јавна дебата и поширок процес на консултации. Мислите ли дека тој политички волонтаризам што го покажува власта со злоупотребата на Европското знаменце, меѓу другото, беше една од причините за користење на овој вординг, па од поранешните ограничен напредок сега стигна до нема никаков напредок во одредените области кои што веќе ги нотиравме? Тоа е една од причините, меѓутоа не мислам дека е единствената причина. Во текот на изминатата година ние видовме повеќе во најмала рака скандалозни одлуки од страна на владата и скандалозни измени на закони, како што беше на пример измената на законот на кривичниот законник, кој што беше на некој начин протуркан како усогласување со европското АКИ, со европско знаменце, а всушност се работеше веројатно за некоја политичка одлука која што крие некакви поинакви интереси, а не усогласување со ЕУ. Во исто време, во насоките на ЕУ се потенцира и понатаму дека промената на Уставот со цел
внесување на бугарите во уставот е една од обврските кои што земјата треба да си ги исполни до крајот на годинава, за да може да почнат преговорите. Во оваа насока власта користи други аргументи, обвинувајќи ја опозицијата дека е таа што која што го блокира овој процес. Чија е тука одговорноста? Во прв план одговорноста е на тоа што се обврзал дека ќе може да ги спроведе уставните измени без при тоа да се осигура дека во државата постои консензус и дека постои политички консензус меѓу политичките партии да ги изгласаат тие уставни измени. Во секој случај во овој момент станува јасно дека уставните измени нема да поминат, што во голема мера го доведува во прашање отворањето на нашите преговори во исто време со Албанија. Зборувам за отворањето на првите кластери и поглавја, што веројатно значи дека од друга страна уставните измени ќе бидат предмет на понатамошни дискусии, евентуално после следните избори, доколку постои политичка волја тоа да се направи. Во исто време гледаме некоја по-голема наклонетост, така би рекла, членките на Европската Унија во однос на европскиот пат на Албанија, наспроти овој на Македонија. Иако на моменти делот тукашната политичка елита може би се надеваше дека и без уставни измени ќе може некако да се претурка тој пакет. Сега гледаме веќе јасни пораки дека раздвојувањето на Албанија и Македонија се повеќе можно. Ќе се случи ли тоа ако ги нема уставните измени? Веројатно ќе се случи, иако треба да споменеме дека и Албанија има билатерален спор со Грција, кој што во некој момент, доколку Албанија не е подготвена на некои одстапки, би можел да го заклучи пристапниот пат на Албанија. Меѓутоа, за разлика од Кајнас, во Албанија гледаме широк обштествен консензус и политички консензус за ЕУ. Албанија едноставно е подготвена да направи се она што ќе каже ЕУ за да се придвижи на тој пат. И од друга страна Албанија е наградена за тоа што го прави. Оваа година самитот во рамките на Берлинскиот процес се одржа во Албанија. Коледжот на Европа, најеминентната високообразовна институција за европски студии, отвара свој кампус во Албанија, во Тирана, што покажува дека земјата и самата се движи, меѓутоа и добива ветер во грб од страна на ЕУ и на државите членки за да продолжи да се движи по тој пат. Добро, освен доцнење на Македонија, што ова ќе значи реално, доколку тоа доцнење се испостави дека нема да биде само 3 месеци или 6 месеци, туку може би да биде и 2 или 3 години, со оглед на преговарачката рамка која е таква каква што е? Би требало да се види во тој случај колку брзо ќе се одвиваат преговорите на Албанија и на останатите држави во регионот. Бидејќи од досегашното искуство, преговорите на Црна Гора и на Србија траат повеќе од 10 години. Меѓутоа, дали Европската Унија е подготвена на некој по-конкретен начин да им помогне на државите да го забрзаат својот патот кон ЕУ, е нешто што треба да се види и тоа веројатно ќе биде појасно последните европски избори. Доколку постои таква волја на земјите да им се кои што се во сериозна трка да станат следни членки на Европската Унија, да им се обезбеди некое по-конкретно внимание, понасочено внимание, што треба конкретно да направат за побрзо да го забрзаат своето пристапување, тогаш ризикот е поголем ние да останеме со многу поголемо заостанување и назадување зад останатите држави, што мислам дека сепак бидејќи сме проевропска земја, би можело да води кон внатрешно незадоволство, па може би некаква политичка нестабилност. Добро, како и да е, сега не гледаме интенција дека може да се дојде до консензус за уставните измени, барем не во овој период. Иако ако се следат сите политички потези во изминатиот период, се чини дека власта правеше се за да на некој начин ја одоброволи опозицијата да гласа. Тука ги споменуваме, нели, измените на кривичниот законник и уште некои други обиди за да се тоа протурка. Во такви услови, ако опозицијата сега не гласа, утре кога би била власт, како би ги променила овие работи? Не верувам дека кога опозицијата би станала власт, директно би пристапила кон уставните измени. На повеќе наврати ја кажа својата позиција, бараат никакви гаранции. Не верувам исто така дека е можна да се одново да се преговара договорот со Бугарија. И тоа значи веројатно дека ни остануваат две
работи кои што мореме да ги завршиме. Од една страна да го продолжиме диалогот со Бугарија, заради тоа што и со и без уставните измени нашиот спор со Бугарија не е затворен, нема да биде затворен. Потребно е градење на доверба меѓу двете држави, бидејќи во овој момент таа доверба е веројатно на историско најниско ниво. Потребно е да престане да се злоупотребува спорот за домашни политички употреби и кајнас меѓуте уште повеќе во Бугарија, што на некој начин би сигнализирало на која и да е власт кајнас, дека Бугарија покажува бона фиде или добра верба, пристапува со добра мисла кон договорот и дека уставните измени би значеле на некој начин завршување на спорот. А некако што беше честопати истакнувано од страна на бугарски политичари, дека е тоа само првиот чекор и дека Бугарија ќе продолжи да испорачува барања. Втората работа е да се да мрднеме малку во реформскиот процес, бидејќи во овој момент Бугарија едноставно не мора да прави ништо и без уставните измени и со уставните измени, доколку ние продолжиме да имаме ваков степен на спроведување на реформите и согласување со ЕУ, ние нема да мрднеме никаде. Од друга страна, геополитичкиот моментум, колку и да е тој лош или ужасен, зборуваме од аспект на војните што се водат, оди на рака на тезата дека проширувањето на ЕУ е една од целите или би требало да биде една од целите на Брисел, па и на следната бриселска власт, без разлика која и да е. Во тие насоки, мислите ли дека се потребни овде посилни напори за да се еквилибрира помеѓу желбата за ЕУ, да се фати тој моментум геополитички, а во исто време да не се направи, да не се удоволи целосно на тие барања кои што еве велиме дека до некаде се неразумни. Веројатно и двете работи би требало до некаде да се случуваат паралелно, значи и преговорите, решавањето на спорот со Бугарија и реформите, како што веќе кажавме. И мислам дека тоа име сосема јасно на сите политички играчи. Прашање е колку постои волја да се направи тоа. Декларативно од власта слушаме, нели, залагање за таа 2030 година, меѓутоа во основа не гледаме конкретни чекори тоа да се случи. Потребно е и двете страни, и Македонија, и Европската Унија, да покажат на некој начин поголема посветеност на процесот, доколку сакаме некоја година близка до 2030, не верувам дека 2030 е реална, да биде годината во која што ние ќе станеме држава членка. И од највисоките нивоа на Европската Унија, 2030 беше посочена како година до кога Европската Унија треба да се подготви за да прими нови членки. И јас некако имам повеќе верба дека Европската Унија ќе го заврши своето, иако нема да биде лесна задача. Меѓутоа, со оглед на последните случувања во последните неколку години и бавниот напредок кој што ние го покажуваме, ниското ниво на општествен консензус и политички консензус, мислам дека ние сме тие што потврламе во задачата да го искористиме моментумот. Постои ли опасност во оваква ситуација, навистина друштвото во кое што ќе остане Македонија, да бидат со двете држави кои што ги имаат најотворените прашања и внатрешни проблеми, тоа се Босна и Херцеговина и Косово? Да, и веројатно и Србија ќе остане во таа група, да, а Албанија и Црна Гора, бидејќи немаат никои поголеми отворени прашања, би, доколку не се случени или нешто непредвидено, би биле тие кои што би биле протуркани заедно со може би Украина до некаде или Молдова како помала земја, како помал товар за едно членство во Европската Унија, да и бидат поддржани за побрзо да може да ги поминат тие преговори. Оваа група, значи, што гравитира во оној руски дел, да речеме, поблиску до Русија, каде што спаѓаат земјите кои што ги споменуваме, Украина, Молдавија, Грузија, беа посебно нотирани и за нив беше, да речам, издвоено почесно место во насоките кои што вчера дојдоа од Брисел. Тоа е повеќе политичка порака или е реална порака дека овие земји можат во некоја блиска иднина да бидат поблизок дел од семејството на ЕУ?
Во овој момент тоа е апсолутно политичка порака, бидејќи реално ниту Украина не можеше да ги исполни сите услови во целост кои што беа побарени од неа. Времето беше навистина кратко, меѓутоа сепак политичка или геополитичка одлука беше да се отворат пристапните преговори, иако самото отворање на пристапните преговори во голема мера е символички. Значи тоа не значи дека Украина утре или во догледна иднина ќе стане држава членка. И мислам дека самиот овој меден месец помеѓу Украина од една страна и Европската унија зависи во голема мера од ситуацијата со војната. Кога би се смирила таа ситуација, кога ќе на некој начин ќе почне да се размислува за оние дневни, банални, практични прашања како што се финанси, како што се самата големина на украинската економија и влијанието врз економијата на ЕУ, мислам дека малку потрезвено ќе се размислува и тогаш ќе почне да се нотираат сите слабости кои што ги има Украина, истото се однесува и на Молдова. Грузија? Грузија исто така е геополитичка одлука, бидејќи во Грузија имаме можеби најизразено руско влијание во овој момент и идејата беше некако да се закотви колку што е можно повеќе во западниот камп. Во однос на ова геостратешко позиционирање се разбира дека тука ќе има се уште игри на шаховската табла во светот. Вие често пати работите и комуницирате на оние дезинформативни наративи кои што доаѓаат од страна на источните земји, пред се на Русија и Кина. Колку тие во овој момент влијаат и се обидуваат да влијаат во наративите во конкретните земји за да ги спречат овие евро наративи или ова евро желба за поблиска соработка на конкретните центри, како што се Киев, Тбилиси или во Молдавија? Мислам дека не треба да ги ставаме Кина и Русија во ист кош. Кина во голема мера ја поддржува европската перспектива на државите од Западен Балкан па и пошироко од свои лични причини, бидејќи тоа е во интерес на Кина. И економски и политички, замислете за Кина колку би било важно да има сојузник како Србија на масата на ЕУ кога ќе се носат одлуки поврзани со надворешната политика. Од друга страна, Русија е таа што во голема мера се подпира на тактики на дезинформации и лажни вести за на некој начин да ги одврати овие држави од Западот. Тоа го видовме во случајот со нашето пристапување во НАТО. Го гледаме повторно сега во спорот со Бугарија, кога има руски дезинформации кои што се на некој начин ги подкопуваат сите основи за помирување и решавање на спорот меѓу двете држави. Го гледаме многу активно во Босна и Херцеговина, каде што Русија му дава активна поддршка на Додич за неговите иредентистички ставови и испади. Го гледавме многу повеќе, меѓутоа го гледаме се уште и во Србија и во Црна Гора. Така што мислам дека кога станува збор за членството во ЕУ, главниот ризик поврзан со дезинформациите доаѓа пред се од Русија. Уште едно прашање на крајот. Европските извештаи секоја година ги имаме, има и половично се прават, на половина година има, да речеме, одреден степен на сканирање на состојбата и ситуацијата, и тие често пати понекогаш знаат да бидат негативни или позитивни, зависно од политичкиот контекст. За да внесеме малку оптимизам во она што се вели европерспектива, бидејќи вака, како што досега го гледаме и го зборуваме, некако се чини дека вратите ќе останат подзатворени во идниот период, но сепак, има ли шанси нешто да се промени во следниотте месеци, без разлика на тоа дали внатре ќе има обштествен или нема да има обштествен консензус, или тоа е единствениот предуслов што овој момент е потребен? Веројатно за полноправно членство во ЕУ важи се она што го кажавме досега. Меѓутоа и самата Европска унија стана свесна дека за државите кои што се долго време во чекалната или долго време преговараат, самото полноправно членство станува се уште многу далечна цел. Затоа она што е многу позитивно во последнава недела е новиот план за раст кој што го предложи Европската комисија и која што на некој начин на овие држави ќе им обезбеди привилегиран однос со ЕУ и ќе им обезбеди
види некои природни цели кои што тие треба да ги исполнат за да можат да имаат дел од тие придобивки кои што се поврзани со полноправното членство. Тука зборуваме пред се за пристап до одредени сегменти од заедничкиот европски пазар, што во секој случај ќе биде од голема полза за бизнес заедницата, некои усогласувања во поглед на безбедноста на патиштата, тука ќе биде веројатно поврзана и инфраструктурата, бидејќи имаме голем инфраструктурен јас, предвидени се повеќе позначајна сума на преференцијални кредити и неповратни грантови, што секако ќе ни биде од корист. И истакнато е значењето на заедничкиот пазар на регионот, и тоа е, мислам, може би не перцепираме како важна активност, меѓутоа сепак е активност која што има потенцијал да придонесе и кон на некој начин помирување на сите тензии кои што постојат меѓу одделни држави во регионот, меѓутоа и некој вид на буст или поддршка за нашиот економски раст. Во секој случај, овој нов план за раст е нешто што Европската комисија ќе го промовира и ќе го спроведува во текот на предстојниот период и веројатно со самото исполнување на некои одредници или напредокот во исполнувањето на нашите обврски кои произлегуваат од тој план, ќе значи поголемо приближување на нашите институции, соработка со европските институции, присуство на заеднички состаноци и европеизација и нели подготовка за тоа што би требало да го направиме на патот кон полноправно. Се операционализира ли на некој начин планот за Европа во две брзини или Европа со привилегирани и не толку привилегирани држави? Дали е тоа интенцијата, може би, на крајот на денот? Мислам дека веќе гледаме Европа со многу повеќе брзини, не само со две брзини, и веројатно тоа е реалноста, бидејќи не може да се очекува дека Европската Унија би се движела со брзината на најбавната држава членка. Реално е Унија држави кои што сакаат поблиска интеграција и поблиска соработка во различни области да може да го направат тоа. И сите предлози кои што во периодот беа и објавувани во јавноста и испраќање до Европската комисија одат во насока на тоа дека државите од Западен Балкан и останатите кандидати не мора одеднаш да станат, да го стигнат тоа највисоко ниво на интеграција. Се зборува за интеграција во фази или постепена интеграција која што ќе ни овозможи прво пристап до економските придобивки, заеднички пазар, царинска унија и малку понатаму во некоја следна фаза кога би биле и ние како кандидати подготвени, би имале пристап до европските фондови и до сите политички аспекти на одлучувањето. Кристина, ви благодарам што бевте гостин на ТВ24. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на ТВ Аргумент. Останете и натаму со нашата програма.